Сада само имал бомби за целиот источен регион. Пошти путре, преслушувања и средби со граѓаните биле планирани и во Кочани, Делчево, Берово, но и малата општина Карбинци. Од страна Социјалдемократскиот сојуз беше најавено дека покрај големите градови во следниот период ќе следуваат и пресконференции по помалите градови, што ќе се однесува што ќе ги тангира тие градови. Од друга страна, дали нешто матно се случувало и кај нив, повеќе сакаат да знаат и граѓаните од овие општини. Не знам точно што да ви кажам, стварно реакции има, али понатамо што ќе ги испадне, ќе видиме. Секаде има, треба и тука да има. Освен политичките и темите од бизнисот во изминатиот период, главно посочувано место како центар на политички мокници, но и криминал, повеќе години беше Кочани. Некои неслучајно го нарекуваа главен град на криминалот во регионот, но и пошироко. Што се случуваше, сигурно дека уште долго ќе се раскажува. Сакам да знам што ќе објаваш, што е работа. Ако има, нале, нешто како што го слушаме на телевизија, ако е така на пример, нале, треба да се објавува, што треба да го чуеме. Ќе чуем. Ако има нешто ќе чуем. Интересирам. За се ме интересира. Дали бомбите ќе откријат нешто повеќе од она што јавноста веќе го знае, неизвестно. Но ако некој снимал и прислушкувал се, тогаш место мора да има и од неславното минато на Кочани.